Не парам внуци тука да, да живеат. Овој курбан за куќа да парам внуци да живеат у куќата. Паричка се става в уста. А вино бе нещо, вино? Нещо ракия? Ай со среќа да ви се. Куќа да ти видим. Ева со среќа. Добро. Слушай, нека... А, така. Погледнем, браво. Иде само на темели, вака става. Ај, Димче, и ти имате, дојте. Ај, Димче. Браво, Димче, браво, браво. Димче, браво. Тука ќе стоја бокото. Ja bok to. Tu to. Ja. E, da pa. To ko da ste? Ko do ste? Добро е.
ajde. Što ajde, ve? Ti čudim. Što ove ti? Tuka sredine ide, ne mrda. A? Da ga motam je pak. Da je, paš tuša, kaj šta se ona ti? Daj mi drug kurac ako ne se skino, ve? Ave, dajte drug kurac ako. Naka će kakio, naka. Treba i drugova kraja se stavlja. Što drugo? A, grad. Eto kod voda. Ova. Daj, već, nešto, nego dure vjetre. Sve im podebeli vjetre. Pa kođiš, kako? Neći se, čekaj, kući. Dobro, je. Čira, minite, evo, kona. Drugo dure vjetre, ti neće. Aj, brzo. Evo, treba stikuj sam da si go donese. Če ih spomnat li site? Ili site odebneš pa da ih spomnat? Cijela familija taj gotov. Pa ne znam kako feade to. A to koj kako nosi, on će vika od koga što je. Da, dobro, potre, potre. Dobro. Stige. Kaži. A ovi je? Sad ćemo gore malo da potrebujem. Ajde, kiki, daj. Evo, snimam. Evo. Je, sonce ograde danas, kako gledaš? Eto, to mi je bok. Kaži se gore. Napravi i ovaj. I ovaj taj otvor. Kaži se gore. Taj go, gledaj. Taj otvor. Nije već tu ga. Sada ću ga taj. Idemo na što ću gore da kapi. U visina pa. Šta ih imaš? Zašto? Turim već zakačimo tamo. Ne, ti neće. Ovo će... Treba turim šta će rekao nam. Da turim bakšu. A ve staveno je čiro, ne znam. Ajde, namek. Svi ste idu tamo i gotovo. Evo tako. Čekaj što vika. Ne, aj, izvini ti to što vika. Čekaj vika. Svi tamo. Daj go vino dopravo. Vino. Dajte go vino. Dajte rakijata. Bog sreća za domaćine. Kuća se pravi. Gore. Ja, ukačem pogodu. A, tak. Ali zgrme. Vikaj. Сега дават пак шиши, да после да редим. Ти да веднеш да ти ги дадем. Префърливо. Нема щипки сега да се закачи. Айде, и донеса ми щипки. Ай, е от нас. Добро. Благо е от. Е, пак. Добро е. Dosta si je morao vidjeti. Ajde, ja i ovdje. Vika me, Čiro, vika, ajde. Zapuno. Ajde, vika se sve. Moje sram. Zlatko, vikni. Ajde, vika. Ajde, me ne možemo se ostavim je baga. Sjega, sjega. Daj se kačem ja da grna vidi što je vika. Dode kolem bakšiš, gazdata Vladimir, за куќата, за кровот, да му даде Господ здравје, кај што ора да му се роди, кај што крми да му се плоди, да му е жива фамилија, да му се живи децата, да има поголема плата,
Da mu dade gospod sreća i ubojno! Dade gole bokšiš, beri katvr se, bimberi katvr se! Gozdata! Blagoja, dade gole bokšiš! Ja sajdi sa ja pijata i sajdi sa majstorite! Da mu dade gospod sreća i ubojno! Во живота и голема пензија! Јава буш! Сеја за кого да ви гадам? Друг кој има? Мали ви кај има ли ја? Па еве, Димитар и Борис, спомнете ги. Ај, Димитар. Газдата Владимир! Ги сајди са мајсторите! Ја сајди са чертијата, ја сајди са куќата. Господ здравје и среќе у бања да му даде. Димитар и Борис. Застана на така. Газдите Димитар и Борис, ја сајди са чертијата, ја ги сајди са мајсторите. Господ здравје и среќе у бања да им даде и по една голема убава невеста. Убавачка. Ако, здравје. Достојна. Да, стоим. Остро, не паѓа. Не паѓа, не. Паѓа, не. Донесе голем бакшиш бабата на Владимир. Стојна, да ѝ даде господ среќа и убања. Што подолг живот. Дерево. И по голема пензија. 100%. Шема така кажа. Браво. Шурата на Владимир, доле голем бакшиш! Душко, душко. Душко и Надица. Душко и Надица. Душко и Надица. Душко и Надица, да им даде господ среќа и убања. И по-голема куќа си голема куќа си напар, тоа е уште по-голема. Е, Бога ми треба да нов зелам да видите да ми ја правите. Да им даде господ радост во живота. И по голема плата и се и дечи ја радости да се. Плата, дживе. Ма тоа е важно, бре, море. Само за плата се работи. Па плата, даме плата, вика, шкрта е врата. Во куќата! И донесе голем, голем бакшиш на мајсторите! А на малите по големи колички! Чекаво, чекаво, мал се понаг, мал се понаг, понаг. Ајде, Златко. Уста, Марифе! Гастата Владимир! Со невестата! Ја се диса чатијата, ги се диса мајсторите! И донеса голем, голем бакшиш! Господ здравје, среќе и убајна да им даде! Да направат уште, уште по голема! Леле, грамофоно! Убајна! Да дочекате свадба за деца, внучиња, пара внуци овде да играат. Да се тркала. Овде. Ај, со треќа да е, со убо да е, за многу години. Што повише дечиња, повише внучиња. Пара внуција се користат тук куќава. Мие не дајат одбол субе, Бог користат одбол субе, Бог стреќа у бање весела. До година повесим да бидеме со сите внучиња и дечиња. Ај, живеле. То, Кики. Мајсторите се напијат. Мајсторчија, сака да ракича ник. Напиди се малце ми. Донесе голем бакшиш за Страмона Влада Невена. Да и даде господ среќа и убање и у работата. Кај што работиш, тој по голема плата, по добро живење. И среќа на децата што има у школу. Повише петки ќе поѓа сега од први натаму се учат. Бог стреќа, Бог знае, Бог Господ гледа. Како што е куќа, колку што има куќа, ќе раме толку петки нема дечињата. Бог стреќа. Вие не најблагословиме Бог Христос.